и направија Веселејл и Елијав и сите способни луѓе на кои им беше дадена мудрост и знаење да разбираат и да работат секакви работи потребни за светилиштето, тоа секако што беше заповедал Господ, и ги повика Мојсеј, Веселејла и Елијава и сите мудри луѓе на кои Бог им дал разум во срцето и сите што од срце сакаа да се зафатат за дела што треба да се свршат, и тие ги зедоа од Мојсеј сите дарови што ги беа принеле синовите Израилеви за потребите на светилиштето за да се изработат, а тие ги примаа уште и принесуваните дарови од оние што носеа секое утро. Тогаш дојдоа сите вешти луѓе што вршеа работи за светилиштето, секој според својата работа што сам ја вршеа, па му рекоа на Мојсеј: народот принесува повеќе отколку што е потребно за да се направи како што заповеда Господ. И Мојсеј разгласи во таборот велејки: ни маш ни жена да не принесува ништо повеќе како дар за светилиштето. И народот престана да принесува, зашто имаше доста принесено за секакви работи што требаше да се направат, дури и преостануваше. Тогаш сите вешти луѓе кои се обврзаа да направат скинијата приготвија 10 платништа од каенина со препредена преѓа и од сина црвена и темно црвена ткаенина, и на нив направија уметнички извезени херувими. Должината на секое платниште изнесуваше 28 лакти, а ширината 4 лакти. Сите платништа беа со иста мерка, и Веселејл ги состави петте платништа едно со друго, и другите пет платништа ги состави едно со друго. И направи сини петлици по рабовите на едното платниште каде што ќе се соединуваат со другото. Така направи тој и на работ на последното платниште, за да го соедини со другото. 55 петлици направи на едното платниште каде што се соединува со другото. Петлиците беа едни спрема други, и направи 50 латни кукички, и со кукичките состави едно платниште со друго. Така скинијата стана една целина. Потоа направи платниште од козина за покривање на скинијата. 11 такви платништа направи. Едно платниште беше долго 30 лакти, а широко 4 лакти. Една мерка беа сите 11 платништа, па ги состави петте платништа одделно, а шесте платништа одделно, и направи 50 петлици по работ на едното платниште каде што се соединува со другото. И 50 петлици направи по работ на другото платниште за да се соединува со другото, а направи и 50 кукички од бакар за да се состави скинијата та да стане целина. Потоа направи покривка за скинијата од овнешки кожи црвени, а на неа друга од сини коджи, и направи диреци за скинијата од дрвото ситим што ќе стојат исправени, секој дирек од по 10 лакти долг, а лакот и половина широк. Секој дирек имаше по два клина, еден спротив друг. Така направи тој на секој дирек за скинијата, а вакви диреци за скинијата направи 20 за јужната страна, и направи 40 подножја сребрени за под 20 диреци, по две подножја под секој дирек за двата клина негови, и по две подножја под другиот дирек за двата негови клина. И за другата страна на скинијата спрема север направи 20 диреци и 40 сребрени подножја под нив, по две подножја под секој дирек за двата негови клина, и по две подножја под другиот дирек. А за западната страна на скинијата направи 6 диреци, направи уште 2 дирека за аглите во скинијата од западната страна. Тие беа составени од оздоле и составени од одскора, се по една алка. Така направи тој со обете страни на двата агли, и така имаше 8 диреци и 16 подножја сребрени, по две подножја под секој дирек. Потоа направи напречници од дрвото ситим, 5 за диреците од едната страна од скинијата, и 5 напречници за диреците од другата страна на скинијата, и 5 напречници за диреците од западната страна на скинијата до обата агли. А направи и средна напречница што ќе иде преку средината на диреците од едниот до другиот крај. Диреците го опковаа со злато, а и алките низ кои беа провлечени напречниците ги направи од злато, па и напречниците го опковаа со злато. Потоа направи завеса од сина црвена и темно црвена ткаенина и од каен висон. И на неа направи херувими уметнички извезени, за неа направи и 4 столба од дрвото ситим, и го опкова со злато и златни кукички за столбовите, и им излеа 4 подножја од сребро. Направи потоа завеса за влезот во скинијата од сина црвена и темно црвена ткаенина и од каен висон уметнички исткаена, и 5 столбови за неа со кукичките нивни, врвовите на столбовите и нивните прстени ги обложи со злато, и 5 подножја од бакар.